На што не учи оваа епизода? Кога зборуваме денес за 40-тите години, многу е тешко да се биде паметен, да се суди, да се пресудува, да се донесуваат заклучоци. Едноставно има премногу тажни судби, има премногу трагични приказни, има премногу загубени животи, скапо платени соништа, остварени, неостварени идеали и така натаму. Денес, со дистанца од 50 години, битни се само две работи. Прво, дека во 40-тите години конечно ја добивме долго посакуваната македонска држава и второ, дека во Втората светска војна, најголемата војна која што светот и светската историја видела и доживеала, Скопје и Скопјани беа на вистинската страна. Се друга историја, така нека остане. Ова беше досие Скопје, пета епизода. Чао! Радост да блика топла на сите цветини страни. Ей, гулави, гулави бели, ти си во сонце вле, ој, носе те пораки врели, ни дае ни се све. Ей, гулави, гулави бели, човек по човек.